Институтот за развој на заедницата во рамките на своите програмски активности во соработка со организацијата Солар Зукунфт од Германија и со финансиска поддршка од Германската фондација за заштита на животната средина, отпочна со реализација на програма за помош и поддршка за формирање на енергетски задруги во Македонија. Во текот на имплементацијата на проектот предвидени се повеќе активности, како што се обуки за формирање на задруги, финансиска поддршка за формирање на енергетски задруги и инвестиции во соларни панели, консултации и студиска посета во Германија. Главна цел на овој проект е да го поттикне учеството на граѓаните во енергетската транзиција преку формирање на енергетските задруги и користење на соларна обновлива енергија. Во периодот од јуни до септември ќе бидат организирани пет обуки во различни региони во Македонија, на кои што би присуствувале граѓани заинтересирани за формирање на енергетски задруги и воедно ќе дадеме можност за учество на членови на Совет на општини, медиуми и други заинтересирани. На овие обуки учесниците ќе имаат одлична можност да научат повеќе за концептот на енергетски задруги, како функционираат соларните фотонапонски централи, кои се придобивките и слично. Бројот на учесници е ограничен, предност имаат оние кои што први ќе се регистрираат. Обуките ќе се одржат во Скопје, Кочани, Струмица, Прилеп и Тетово.